Иако не освои титула, младиот беровчанец Кристијан Воденски извојува три победи за својот клуб Грисхајм од Франкфурт во борење на покраината Мајна Шпестар и придонесе за својата вице-шампионска титула. На ова натпреварување се натпреваруваа шест клуба, а екипата на Кристијан Воденски го освои пехарот Георг Хек 2015 во Мембрис Кенингсхофен. Воденски, кој што се натпреварува во повеќе спортови, меѓу кои и во борење, во категоријата до 25 килограми имаше четири борби, но на едната противникот не излезе на душекот, а останатите три супериорно ги доби. Тој и уште едно дете од неговиот клуб по потекло од Русија имаа максимален учинок. Ако нивните клубски другари беа на врвно ниво, клубот на Воденски ќе го освоеше првото место. Инаку, нашиот мултиталентиран спортист за боречки спортови Кристијан Воденски се најде убедливо на првото место на ранг листата за кикбоксери во дисциплината лајт контакт во Германија. Воденски е рангиран за деца до 12 години во категорија до 25 килограми. Тој настапува во Германија, каде што работи и живее неговиот татко и тренер Ване Воденски, а настапува под знамето на Македонија.